Понеделник, 8 мај, кратки вести во 12 часот. Голем интерес кај граѓани и компании од Охрид, но и целата држава за закуп на шанкови на Охридското крајбрежје. Најголемо внимание привлекуваат локациите кои се најблиску до градот, каде и претходно имаше популарни објекти. Зголемениот интерес се должи и на ниските почетни цени за закуп, кои секако ќе бидат далеку повисоки, но сепак претставуваат мамка за потенцијалните старо-нови закупци. Новите сопственици ќе треба да издвојат најмалку 720.000 денари за површина од 800 метри квадратни или нешто над 11.000 евра, колку е минималниот годишен закуп за најскапиот шанк кој ќе се издава на Охридското крајбрежје. Оваа цена на електронското јавно наддавање секако ќе порасне со минимален износ на наддавање од 8.000 денари. Јавниот оглас трае до 15-ти овој месец, најдоцна до 13 часот. Читатели на Охрид Прес до нашата редакција испратија фотографии од уредувањето на паркот пред поранешниот хотел Славија. Станува збор за еден од најпопуларните хотели своевремено на Охридската ривиера, кој заедно со одмаралиштето Орце Николов беше вистински бисер на овој дел од брегот. Неофицијално странска компанија од минатата година го презеде стопанисувањето со три хотели во Охрид, од кои еден во строгиот центар на градот, еден во близина на Охридскиот аеродром и хотелот Славија. За убавината на овој простор во едни минати времиња сведочат и старите фотографии од Охрид објавени во повеќе популарни групи на социјалните мрежи, дел од нив се поместени и во сегментот Охрид некогаш на Охрид Прес. Во Струга по 14-ти пат се одржа познатата литија со моштите на Свети Ѓорги Победоносец и чудотворната икона на светецот. Оваа традиционална прослава секоја година станува се поголема и поатрактивна. Верниците уште еднаш се поклонија пред светињите на вечерната богослужба, која се одржа во храмот на Светиот Великомаченик Ѓорги во Струга. Традиционално на вториот ден Ѓурѓовден во Струга се одржува литијата со моштите од Свети Ѓорги Победоносец од истоимениот манастир во Рајчица. Времето денес сончево со умерена облачност и услови за локална нестабилност попладне. Максималната температура во Охрид до 22 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.